Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Што е проблемот? Проблемот е на примената. Значи, скоро не применуваме тоа што, или не се обидуваме да применуваме. Има разни анализи направени. Сега, тоа што го читав последно од Центар за граѓански комуникации, веќе над 10 години се бават со јавните набавки, се детектирани многу слабости, што и ние при изготвување на националната стратегија наместо поранешната држава програма за спречување на корупцијата, што за жал остана во собраниска процедура, при проценка на ризици од макрогледиште со импут од над 120 представници од државните институции и јавни институции, медиуми, приватен сектор, невладини организации, се проценети најризични области, јавните набавки и вработувањата во јавниот сектор. Што по мене, од сите овие анализи и од досегашната наша работа преку предмети, оформени по пријави, по допре глас, се во прашање многу слабости кои за жал уште не следат и тие се, можам да кажам, доведуваат до различна примена и поради што е тоа различна примена на Законот за јавни набавки, сеа дали е од незнаење, коруптивни мотиви или од нешто трето, ние се уште сме на почетокот. И за жал не се однесуваат овие слабости како што се понуди блиски до проценетата вредност на јавните набавки. Имаме сега и влошена конкуренција, што помалку понуди. Имаме често поништување на јавните набавки. Имаме прилагодување на технички спецификации блиску до одредени понудувачи. Имаме за чудо анекс договори кои се применуваат поради непланирање, поради незнаење, поради коруптивни мотиви. Значи, куп слабости кои се веќе детектирани и за кои веќе има анализи и тие ние сме ги имале во предвид во ова национална стратегија од 2020-2024 година, значи петогодишна стратегија, со која веќе ќе треба да чекориме напред за да можеме да се справиме со корупцијата, но со импут на сите државни јавни чинители, бидејќи нашиот закон дефинира службени лица се именувани, избрани и вработени во јавниот сектор. Тука е одговорноста. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.